Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ и оваа година го организираше саемот на традиционална македонска храна. Медиотеката во локалната библиотека беше претесна да ги собере активистките и симпатизерките кои се потрудиле да ги покажат своите кулинарски способности, но и оние кои, купувајќи дел од производите, решија да го поддржат саемот. Претседателката на Унијата вели дека и оваа година парите од продажбата ќе бидат распределени на неколку многодетни семејства во градов. Оваа година решивме саемот да го организираме по повод најголемиот христијански празник Велигден. Саемот, како и секоја година, и оваа година е од хуманитарен карактер и сите парични средства кои што ќе се соберат од продажба на овие производи, кои што се традиционална македонска храна, приготвена од членките на Унијата на жени, ќе бидат донирани за помош на многодетни семејства. Големиот број на посетители, вели Чуповска, е знак дека од следната година овој саем треба да се организира на отворен простор. Задоволна од брзата продажба на приготвените солени и слатки специјалитети, најави дека хуманитарните активности на Унијата ќе продолжат и во иднина. Овде не се само жените членки на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, туку имаме претставнички од невладиниот сектор, од организацијата на жени и од различни други здруженија, од женскиот актив на пензионерките, така можам да кажам дека настанот беше јавно објавен и секој граѓанин на општина Велес има можност да го посети. Саемот на традиционална храна Унијата на жени при Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го организира веќе четврта година.